почитувани опозиционери, вашата неспособност и непознавање на нештата што вистински и требаат и што вистински се реализираат во Општина Битола, уште еднаш го потврдува фактот дека вечно ќе се останете партија, сателит на опозиционерската СДСМ. Додека вие вашето време го трошите на подготовка на нестручни амандмани, ВМРО-ДПМНЕ е работи на решавање на проблемот со амбиенталниот воздух во Општина Битола, Новаци и Могила. Конкретно се реализира проектот за топлификација на Битола, Новаци и Могила, каде од вкупната инвестиција, околу 4 милиони евра, веќе се реализирани со тоа што на два блокови од термоелектрани Битола изведено е регулирано одземање на пареа за системот на топлификација. Изработен е и комплетен проект, кој преку инвестиција од 46 милиони евра ќе придонесе за целосна изведба на проектот и негово ставање во функција. Со овој проект се елиминира штетното влијание од частичките кои се резултат на процесот на согорување на горивото кое се користи за затоплување на домовите, кои се најзначајниот фактор за зачувување на животната средина. Вашето непознавање за реалните потреби во градот го потврдуваат и со фактот дека сте подготвили амандман за изготвување на нов ГУП. А Општина Битола веќе започна да го реализира истиот преку формирањето на јавно предпријатие за просторно планирање, како и преку фактот дека планинарскиот дом Копанки е во приватна собственост на Сдружение на граѓани, кој веќе отпочна со подготовка на реконструкција на објектот. На вашите пресконференции, како и ова денес, се обид за пласирање на вашите лажни проповеди кон граѓаните. Почитувани, на 24 април пак доаѓа крајот на вашите лаги и манипулации.